Добро утро, почитувани гледачи. Добре ни дојдовте во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Зборуваме за катаракта или старечко перде, кои се современите можности за решавање на овој проблем, зашто е една од најчесто изведуваните интервенции, што се нуди како модерната офталмологија и зашто треба навреме да се направи оваа интервенција за да си го подобрите квалитетот на живот и да си го подобрите видот. На оваа тема утрово разговараме со доктор Наум Трпеновски, специјалист офталмолог од Промедика офталмологија. Добро утро, доктор Наум, добре ни дојдовте во Фактор здравје. Добро утро и уште подобро ве најдов. Благодарам на поканата. Така. Катарактата е една од најчесто изведуваните интервенции, еве и конкретно кај вас, така и во останатите очни болници, меѓутоа има и ред други очни проблеми на кои што треба да се посветува внимание. Како годинава што изминува, 2025-та помина на лично за вас на професионален план? Па 2025-та беше работна година, многу работна година што се однесува и до Промедика офталмологија, се устали како, да кажам, по бројки лидер на пазарот во оперативниот дел и во делот на прегледи во нашата држава и се разбира истото тоа и кај мене на професионален план резултира во повеќе од 1000 приватни операции на катаракта, што во, да кажам, во однос на приватните операции е еден од најголемите бројки, колку што знамете, на територијата на ова, бивша, да речам, Југославија. Така. Да. Како би дошло дневно, по колку операции на катаракта правите? Па, настрана оние другите интервенции, јас кои што се оперирам прават? 3 дена во неделата и обично по 10 катаракти, 30 месечно се во просек, така да тоа е еден број кој се движи од прилика и се стандардизира. Еве, дури и сега пред Нова година немаме, да кажам, некој пат на тие бројки, што значи дека луѓето имаат и потреба и ете го препознаа потребата и квалитетот на оператива, па дури да кажам и сватија дека треба да вложуваат во своето здравје. Да, бидејќи постојано зборуваме нели за оваа проблематика и веќе сите научија и знаат дека навреме треба да се реши овој проблем, веќе не ги ограничува временскиот период, дали е лето, топло или зима, студено, или пак велиме во пресрет на новогодишните празници, па морали сега да ја правам, ајде да оставиме малку време. Пердето, очите се важен орган, како човек и доаѓа во тие години, а често на шала знам да кажам дека човек се колне само во мајка и во очи. Уште во татко не сум слушнал некој да се заколне. Така да во тој дел е многу важно да се тоа очно здравје иследува. Требаат очите. Многу требаат во сите години. Многу е важно кој ќе ве оперира. Така да тоа е рутинска интервенција, со огромна сигурност во себе, но рутинската операција треба да прават рутинери. Рутинер се станува со работа, така и во живот. Треба за да имате искуство, треба да направите многу грешки. А за да не правите грешки, треба да имате многу искуство. И така е од прилика. Да. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме и да ја почнеме да ја обработуваме темата за катаракта. Останете со нас, почитувани гледачи, до самиот крај. Секако ве поканувам и веќе добро знаете дека можете да се вклучите во емисијата поставувајќи прашање за да добиете совет и препорака за вашиот проблем. Со доктор Наум Трпеновски, специјалист хирург офталмолог од Промедика офталмологија, зборуваме за катаракта и кои се можностите кои што ги нуди современата офталмологија, кога е вистинско време да се направи оваа интервенција и за да се подобри видот и за да си го подобриме квалитетот на живот. Пред да почнеме да зборуваме, веќе имаме гледач на линија, од режија ми јавуваат да го слушнеме, да го вклучиме во емисијата и да го чуеме неговото прашање. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. До водителката и до доктор Наум. Ви благодариме. Имам надвршум од темата, но во врска со да, видот. Само ќе ве замолам малку погласно, не ве слушаме убаво. Надвршум во темата, видам, ама во врска со видот. Значи имам правено, поздрав до доктор, значи имам правено витректомија, операција витректомија на очите и сега имам матен вид. И констатирано ми е ослабен
нерв од окото до мозокот. Дали има некоја чаре, докторот да ми каже, да ми појави. Доволно е ова што ни го кажа како информација. Да. Во ред, ви благодариме. Па, предоперативно потребно е да се направат снимки и да се види состојбата на тој очен нерв, бидејќи очниот нерв е тој дел кој го спроведува видот од окото до мозокот. Ја често на пациентите, за да бидам разбран, кажувам народски, дека ако го споредиме окото со една сијалица, кабел и утикач, катарактата лечате е сијалицата, нервот е кабелот и утикачот е макулата. Ако кабелот е тука во студиото прекинат, нема светло. Така да кај пациентот од самата витректомија не може нервот да се оштети. Нервот се оштетува во главном од неисхрана негова или од покачен очен притисок. И притисокот кога е покачен го притиска нервот и го гуши. Најверојатно пациентот имал претходно или очен притисок или имал проблем со каротиди, дотурна прехрана до неговиот нерв и тој очен нерв е бел, како и човек кога е анемичен, кога му е лошо е бел, така и очниот нерв. Доколку е причината за матниот и немање вид нервот, засега во литературата нервното ткиво не се обновува. Затоа е она народната чувај ги нервите не се обновуваа, другото се обновува. Така да, ако е нервот атрофичен и на снимката покаже само некои витамини, еве, да кажам, на алкалоид, цитикол и некои други помагала, можат да го одржуваат и снажнат тој нерв. Треба да се направи снимка само на нервот и да се види. Нервот не е како полн кабел, него нервот е составен од илјадници мали влакна и можеби одреден дел од тие влакна се живи. И се уште спроведуваат, и ако тие постојат, тие треба да се дохрануваат, така да ако е само нервот, ако е нервот оштетен трајно, тогаш видот вака и ќе остане, за жал. Секогаш може би е добро уште еднаш да се направи така некој комплетен преглед да се види состојбата, па може би ќе се најде така како велите, барем да одржуваме. Базирана на докази е тоа. Треба да се направи снимка со која ќе се види и докаже состојбата на нервот. Тука нема субјективност. Видел лекарот, добро гледал, тоа припаѓа на едно минато време, а сега е со доказ, така да со снимка. Така да се види и тогаш ќе се знае дали има надеж или нема и дали нервот е оштетен или не. Така да. Бројни се проблемите кои што може да се јават со видот и некои се толку многу сериозни што кога ќе направат некоја компликација, така тогаш сваќаме дека можеби нешто навреме не сме презеле. Веќе го надминавме она дека кога станува збор за очите треба да мислиме само дали ќе можеме или не можеме да гледаме на блиско или на далеку. Да, окото е орган за себе, иако е на прв поглед мал орган, тоа е една цела огромна и голема хирургија. Гранка со најголем развој во последниве 20 години, на многу техника околу неа и окото има многу делови, од оперативни, од созни канали, цела една хирургија, до очни капаци, до делот во кој окото е сместена, тоа е орбитата, до пресадување на рожници, до глауком, до катаракта, до операции на заден сегмент, многу. Така да, окото е сериозна работа и веќе одамна си го доби во медицината местото кое му припаѓа. Тоа е врвот. Така да. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас, повелете. Добро утро. Ало. Ве слушаме. Дали сум јас во програма? Вие сте во програма, да. Добро. Вака. Добар ден прво. Добар ден. И поздрав. Вака. Лани во септември правев Така, ни се прекина нешто и не ве слушаме, само до лани во септември дека правевте каква операција? Операција од катаракта на левото око.
ама ми остана дел од корнеата. Во отпусната листа ми пишува, останато е дел од корнеата. И ми кажа дека ќе се стопи. Ми дадоа инекции, декса, неколку, па други инекции примат, ама никако да прогледам со окото и све како ми смета некое, еве на сабајле не можам да станам, све мислам дека имам нешто ми се врти во окото. И одам и сега на клиника, на 2 пати бев ми правеа зрачење на окото. Пред неколку месеци, сега вториот пат пред месец дена. И има подобрување, ама јас не гледам. Не гледам, нагла ми е на 2 чекора од мене, не го гледам ликот од човекот. И има ли надеж за мене? Ви благодариме за јавувањето. Операцијата на катаракта се прави со ултразвук. Ултразвукот, тоа е еден мала, да кажам, цевка, која внатре се движи напред, назад, да бидам едноставен, и со тоа самата леќа се уситнува, се разбива, како со некоја ултраситна бормашина, и кога ќе се иситни, се шмукува и се собира. Тоа е поедноставено начинот на оперирање. Колку е катарактата потврда, толку треба повеќе ултразвук за таа да се разбија. Стручно се знае, самите апарати имаат одредена количина на ултразвук која може да се употреби, а да окото не настрада. Може, имат две можности при работата или проблеми, да самата катаракта е премногу тврда и премногу касно. Колку покасно е, таа станува потврда. Колку е потврда, толку треба поголемо количество на ултразвук. Но ултразвукот, како и секој звук, се одбива, како и тука. И ултразвукот не оди само тука кај што удира, него се одбива како ехо и удира во незината рожница или корнеа и ја оштетува. Малите оштетувања почетно се неминовни. Затоа првите 2 до 7 до 10 дена пациентот гледа матно. Тие се тогаш збунети во некоја почетна паника, иако е тоа кажано, бидејќи постојат разни, да кажам, информации дека некој одма прогледал. Тоа се луѓе со навреме оперирани или со меки пердиња, на време оперирани, тогаш кога е кажано, овие се закаснети работи. Секоја закаснета работа на еден начин предизвикува други работи. Останува и второто, дека самиот хирург употребувал поголема количина на ултразвук, отколку што треба. Самата рожница при операцијата постојат многу техники за да се заштити. Со разни гелови, подобри, поскапи, разни техники, и тие мерки за заштита мора да се превземат. Добар хирург е оној кој троши малку ултразвук. Секој хирург кој троши многу ултразвук, народски кажано, не го бива. И тоа е тоа. Луѓето треба да сватат дека и одредени луѓе и не ги бива до операција. Така да, тоа е тоа. Надежта кај пациентката е... овде, има ли нешто што би можело да се смени во состојбата? Ако самата рожница, ради тврдоста на пердето, морало да се употреби повеќе ултразвуки, настрадала, таа да се смени. Треба, тоа се вика кератопластика. Дали самата рожница или еден дел од неа, внатрешниот дел кој најмногу, да кажам, страда, и тој кога се смени, тука е надежта на пациентката, секако ако е во септември оперирана, ќе се почека да се види дали може би организмот сам со помош на терапијата ќе успее да се опорави, и ако не, потребна е таа така наречена кератопластика. Тоа е, за да ме разберат гледачите, трансплантација, тоест ставање дел на окото од друг дел, друг човек. Значи, така да и
Тоа е во овој случај надежта, ако е ова што јас предпоставувам. Така. Значи не треба да се чека катарактата да созрее, така тоа Не. веќе мораме да го сватиме, Тоа беше што порано толку подобро, нели? Порано се За вадеше поедноставно да се изведе катарактата цела операцијата. и требаше да узрее за да цела се извади. Сега се вади на ситни делови, се уситнува и тие колку е по меко, значи многу е тешко лепот пред 3 дена да исечете дома. Така а камоли од минатата година. Така да треба тогаш нема летни, зимски времења, пролетни, не сме туристичка агенција. Значи, пердето се оперира тогаш мора кога да се она направи. ќе каже. Пердето кажува кога. Така е, точно. Да ги слушнеме и следните гледачи. Добро утро и за вас. Повелете. Добро утро. Добро утро. Поздрав до емисијата. Благодариме. Благодариме. Вака докторот сакам да го пашам. Ја носам наочари за далеко и за блиску. И сега вака ми е прашањето. Очите ми солтат, ама не многу. Само со бајле кога ќе се разбуда малку. И сега докторот сакам да го пашам. Дали може наочари да купам со мултифокално стакло? Со тие наочари се гледало и далеко и блиско. И каде може да ги купам? Пријатно и фала. Така, Варит, ви благодариме за јавувањето. Да, олеснува кога нели се мултифокални очилата, така гледате и на блиско и на далеко, да не морате за читање едните, па за гледање другите. Како што постојат мултифокални очила, така постојат и мултифокални лечи, така постојат и очила мултифокални. И тие може пациентката прво прецизно да се одредат, тоа може да го направи во Промедика, одредувањето и се, затоа што сепак тие се економски поскапа варијанта за пациентот и треба стабилно да се направат и потоа постојат очила кои има дел за далеку, средина и блиску и за пациентите се доста покомфортни, не треба да носат 2 пара на очила. Така да пациентката тоа неизоставно може да го реши, тоа одамна веќе се работи секаде. И таа може да ги тие очила направи и да добие еден личен комфорт. Видот ќе биде исти, но ќе има комфорт, нема да ги менува. Да, но добро мора прецизно да се одреди така и видот за далечина и за блиско, за да може да не предизвикуваат главоболка, да не предизвикуваат да не можете некако скалите да ги видите или да ги погодите, така избалансирано, идеално. Така е. Да. Добро утро и за следниот гледач. Им даваме предност, доктор Наум, на гледачите. Ајде вака преку нивните прашања, нели опфаќаме и дел од темата која што ја зборуваме. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете, во програма сте. Поздрав до водителката и до докторот. Ви благодариме. Јавувам се од Кочани. Сакам да прашам докторот, левото око го загубих видо пред 4 години. Ми кажа дека сам имала стара аблација плюс катаракта. А десното око ми е правено исто така катаракта ми е тргната и вградена лејка во Промедика. Пак ретината ми е лепена во Систина. Сега, после тоа пак на десното имам ставано газ и течност, па ретина се лепи повторно. И сакав да прашам доктору дека немам подобрување со десното око. А левото го загубих видо. Дали, како може да советува доктор, дали треба да дојдам повторно на преглед во Промедика или? Ворит, ви благодариме. Предпоставувам дека кај пациентката проблемот е на задниот сегмент, бидејќи и таму опериране од одлепување на ретината или таа аблација на ретина. И тие сами операции се доста специфични, не се толку благодарни како катарактата, побрзо се добива до резултат. Ова е уште, да кажам, по малце сложена хирургија, се лепи нешто што е одлепено и треба да се види во главном да се
на задниот сегмент како е состојбата, доколку било што е на предниот сегмент, јас тоа можам да го поправам. Нема нешто што не се поправа на предниот сегмент. На задниот сегмент, за жал, таму се нервни клетки, ретината. Тука и не сме толку моćни да се поправа, иако многу се поправа. Нека повели пациентката, еве, бидејќи левото око од таблација на ретина не ги гледа, десното... Мораме да го спасиме другото, така? Да, веројатно ќе се направи се што може. Секако, значи, ќе биде бесплатен, за да видиме кај пациентката едноставно да ја помогнеме, бидејќи овде имаме веќе едно изгубено око, другото не гледа и тоа е доста тешка ситуација. Слободно може да закаже да дојде, максимално ќе биде излезено во пресвет. Така, за да се направи се што може, да се спаси следното око. Да. Добро утро и за следниот гледач. Ве слушаме, повелете. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Ја ли сам на линија? Вие сте во програма, да, повелете со прашањето. Мажу ми доби тромб у окото. И ставаа му прво инекции и после искравари и не испратија у цистина. Го правија операција меѓу мозоку и видо е било тромбо испукан и тоа крвта таму. Од штип не испратија таму у цистина и сега он има многу голема мак, што од 1 сат повише не може да оде. Одма во окото вртоглавица, болки, целата страна го фаќа дел. Така, доволно е ова како информација што ни го даде гледачката. Самиот тромб на окото, тоа е инфаркт на окото. Значи дека заглавил тромбот во крвниот сад, тромбот кога заглавил, крвта не можела да оди и тоа прснала тој крвен сад и тоа е рамно на инфаркт на срцето. Кај срцевите инфаркти се стентира или се права бајпас, значи се спојува, се прави друг пат. За жал, окото е микрохирургија, се уште нема нешто такво каде што може сами да поврземе и направиме друг пат ако овој пат е затворен. Се даваат инекции во окото, тогаш бидејќи тргнуваат нови крвни садови, тука каде што е дефектот, да помогнат да донесат исхрана, но тие нови крвни садови не треба да одат таму, бидејќи одејќи рушат се пред себе, не се квалитетни и уште повише прават крварење и проблеми. Инекциите само спречаваат да дојде до зголемување на проблемот и да се даде шанса на окото да направи само свој алтернативен пат. Знаете и сами во некои паркови околу зградите, колку и да се проектира, станарите прават некој алтернативен пат, дури во некои западни земји чекаат да видат каде се тие патчиња, па после тие патчиња ги прават. Така да и во окото едина шанса е се алтернативен пат, па за окото да направи, па да почне да струи крвта и да гледа. Второ, често се јавува тука очен притисок, бидејќи тие крвни садови одејќи, некои работи во окото ги затвараат и станува повисок крвен притисок и во главном се и болките од тоа, од притисокот и она што кај него може само со тие инекции да се спречи тие нови крвни садови да одат таму каде што не треба да одат и тераписки да се симнува притисокот и да се на еден начин чека да организмот и окото се на еден начин опорави, бидејќи природата лечи, лекарот само помага. Така да овде мора во овој случај баш и природата да помогне малце. Така да упорна да биде пациентката, нема друго. И симптоматологија која што ја чувствува барем да тромб може да се намали. Тоа е инфаркт, тоа е сериозна работа. А она што она треба да направи, да не заборавам, да направи често или редовно анализи на крвта, бидејќи тука
Нема голема милост ако таа крв се згручува и прави тромбови, ќе отиде и на второто. Регулација на притисокот и на крвта, за да крвта не биде пак таква да отиде таму. За да се Бидејќи варијантата дека е на едно случајно и доволно е, на второто нема да се случи, таква милост, на жал, нема. Така, да. Информации и совети секогаш се добре дојдени за секоја состојба која што ќе се случи. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас до самиот крај. Продолжуваме со разговорот во студиото и да го вклучиме и следниот гледач. Добро утро и за вас, повелете. Јас сум во програма. Вие сте, да. Јас сега се јавувам од Прилеп, во Промедика во Скопје, за сестра ми зборувам, ја оперисаја, 2 дена гледаше. Чекај телевизорот. Да го намалите тонот. Не се сетив. 2 дена гледаше и бидејќи во Битола докторката не беше тука, дури 3-4 дена, 5 во вторникот дури требаше да појди на преглед, првиот преглед помина, изгледа многу и се кренал очниот притисок за тие 5 дена, ја болеше главата, многу, не можеше да издржи и трај и рекла таа што ја однесе во Скопје. Така, а сега во моментов, да, конкретно еве прашањето, што чувствува или имате прашање? Падната 5% гледа на криво. Од ова око гледа до 20%, метро и нешто, има облаче, не гледа, и од светлото не гледа, многу слабо гледа. Ајде вака, еве сега ќе слушнете совет, односно секогаш постоперативно велиме, така ќе се направи операцијата на катаракта, различно може да се јават. Има луѓе кои претходно имале очен притисок и кои немале. Има луѓе кои знаат дека имале, има луѓе кои тогаш дознаваат дека имаат. Она што е во нашите постоперативни упатства е дека ни пред операцијата, ни после операцијата не треба да се прекинува со терапијата за очен притисок. Таа е честа грешка, иако тоа е напишано, кажано. Мислам, најважно е дека е напишано, пациент треба да го читаат, и не треба да се прекинува со таа терапија за очен притисок. Они, нормално, ради полуинформираност лична, мислат дека треба да се прекине со капки, за да се даде предност на оперативните и постоперативните капки. Очниот притисок е друга болест од катарактата и тој треба со терапијата за тоа да продолжи редовно. Во овој случај, почетно јавување на очен притисок првите неколку дена е, да кажам, во редовна појава. Ако е траен очниот притисок, тогаш е веќе нешто друго. Сепак, периодот на опоравување е месец дена. И затоа после се закажува и онаа главна контрола, така, по еден месец, за да видите каква е состојбата. Пациентката сега во овој случај, каде очигледно има, да кажам, најверојатно проблем, болки и негледање, редовно ќе се иследува конкретно во Битола и редовно ќе се менаџира нејзината терапија за да се дојде до излез. И најверојатно и ќе се дојде, само малку во овој случај трпение и редовно на лекар и редовна терапија, па после месец дена веќе може да се носи еден стабилен заклучок дали треба или нешто друго да се прави. Така, да, затоа велиме индивидуален пристапот кон секој пациент, така, и во одредувањето на изборот на леките, така, мултифокални, монофокални. Ајде да направиме разликата за да знаат што зависи какви леки ќе бидат вградени. Прво, од потребите на пациентот, желбите на пациентот, монофокалните лечи се помоćни лечи за далеку, а мултифокалните лечи или лечи со 2 или 3
фокуси даваат комфор на гледањето на близу, даваат, да кажам, подобар на еден начин живот, покомфорен, даваат да нонстоп не се тие очила, бараат, менуваат, така да одредени луѓе го сакаат тоа. Или да не носат наочари, или природата на работата им е таква, да, например, не може еден банкарски службеник да ги става очилата за близу, па после да го гледа клиентот надалеку, и за одредени занимања тоа е стварно многу практично. За возачи, еве сега на Safe City, еден возач, тоа че е ново со мултифокалите, еве сега ми текна, ностоп треба да гледа во својата табла, он не ја гледа таблата. Ако ги стави наочарите за гледање на таблата, со истите не гледа далеку, па се наочари за близко. Така да ќе, мислам, дојде таа потреба на тие посебно бифокали, каде што пациентот ќе ја гледа нонстоп шал таблата, без очила, менувачот, лаптопот, компјутерот, пеглата, ручекот. Значи и за блиску, и за средна далечина, и за далеку, така? Да. Во суштина, едноставно и луѓе кои што сакаат да се ослободат од носењето очила, така мултифокалните се избор. Правите лечи кои на луѓето им нудат комфор, така? Комфор, многу повеќе им нудат да самите направат нешто добро за себе, да направат самите една своја лична, да кажам, приказна за себе си, да си направат една себична лична доброта, да кажам, така да тие лечи има предрасуди кои водат од очилата дека не ќе се навикна друго. Да, со очилата има тоа. Се искривува, слегуваат погоре подолу. Мултифокалната леча е на местото од природната леча, таму кај што треба да си е. И таа е многу моćна и мултифокалноста, ако имаме добри мерки, добар производ за таа намена, добра екипа која значи го припрема пациентот, секој пациент лекар во огромна мера зависи од својата екипа. Ако се направат тим кој што заеднички работи. Тоа е систем на сврзани садови. И ако имаме добра припрема, добра мерка земање, добра биометрија, ако имаме добра припрема на оперативната сала, однос на стерилност, ако имаме добри инструменти, ако имаме добар технолошки нов апарат, ако имаме едуциран лекар кој ќе знае, да кажем, својата работа, успехот е неминовен, но составен е од сите овие делови. Еден дел, ако фали од овие делови, не може. Се е важно. Посебно мерењето е многу важно. Биометријата што ја споминавте, има која што апарати кои го мерат окото во сите негови рамнини, како кај кројач. Треба да ви измерат, да ви взеат сите мерки за да се погоди костум. Идеално да го погодат. Ете така. И ако апаратот не е најдобар во мерење, современ, нов, калибриран, ако не го прави истото човек кој е обучен, еве да кажам, делот од луѓето кои работат со мене се години во тој дел, во мерењето и во другиот све, и му е само финалето. Јас сум само центарфорот. Така. Значи, за да се вградат мултифокални леки, не мора да има катаракта, така? Едноставно може да сакаат да се ослободат од очилата и повторно и тука нели се земаат во предвид повеќе работи, меѓутоа кога ќе се вградат мултифокалните, катарактата нема да се појави понатаму во животот. Ќе отстраниме неговата природна леча, а природната леча е таа која добива катаракта. Сега кога ќе отстраниме, нема на што да добие. И ете, околу 100 луѓе што оперира месечно, барем 5 во месецот се за таа намена на еден начин за ослободување од големата зависност од и враќање на поголемиот и подобар комфорт. Има луѓе кои се во големи минуси, во големи плюсови, луѓе кај кои ласерот не може да дејствува за намалување на диоптријата, тоа е веќе друга приказна. И тие луѓе стварно имаат терет со нив. Има луѓе кои и тоа почетокот на годините и на старењето,
не можат да кажам прифатат. Да. И сакаат да тоа на овој начин го решат и тоа веќе е една рутина. Нема нешто во тоа толку како пред 10 години големо, тоа е една сигурна работа. Така да. Современата офталмологија веќе во денешно време нуди многу можности да не чекаме туку се на време да направиме. На самиот крај сме, само едно прашање. Кој е највозрастниот пациент кај кого сте оперирале катаракта? Па тоа беше порано, уште во 8 септември, 104 години, пациентот од Куманово. Кај него сум оперирал тој пациент, неговиот син и неговиот внук. И сум ги оперирал сите. Да. Така да беше една интересна личност, долговечен живот, кумановска на планина, со мед, со пчели, еден здрав начин на живот. И овие години тука имав од 99 години. Тоа беше мајор во пензија, пред време го пензионирале на своји 50 години и човекот беше долго во пензија, така да негова долговечност беше што не е толку истрошен во работата и одлично изгледаше за своите 99 години. Ја бев доста така. Годините како бројка не се пречка да се направи нешто така, иако во предвид мора да се земат нели и сите други останати работи. Често се нервирам, вика родителот мој или нешто е во тие Старе години. многу во тие години, зошто дали треба? Да го операм. Па, треба секогаш, можеби и тогаш највеќе и секогаш треба така да греота да се откажуваат луѓето или нивните, да кажам, заради возраст. Деца кои тогаш треба да им помогнат. Ние сме сепак едно традиционално општество и таа наша традиција треба да ја негуваме, дека младите треба да им помагаат на своите родители и тога да им излезат во пресрет. Така, да. Доктор Наум, ви благодарам за гостувањето, ви посакувам се најубаво во новата година. Ја продолжуваме заедничката соработка Фактор здравје и Промедика офталмологија и многу успешни операции. Благодарам. И учен поздрав, ја се гледам. Ај се гледаме, така. Така, да. Ви благодарам уште еднаш, а благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24.